Влезе во собрание иницијативниот предлог на активистите од граѓанската иницијатива 450 породилно. Тие по претходна постапка собраа над 10.000 потписи во подрачните служби на Државната изборна комисија, со што отворија пат предлогот да влезе во собрание и да биде доставен до Комисијата за труд и социјална политика. Тие бараа измени во Законот за породилно отсуство. Имено, со измената бараат мајката по породувањето да остане дома со новороденчето 18 месеци, наместо досегашните 9 месеци. Од иницијативата велат дека решиле да го донесат предлог законот за да не го одолговлекуваат процедурите и да добијат можност за расправање на ова прашање преку јавни расправи на кои би учествувале сите засегнати страни и би добиле најдобри решенија. Велат дека подносителите на граѓанската иницијатива сметаат оти е корисно за децата да бидат подолго со мајката. Министерката за труд и социјална политика Мила Царовска посочи дека со ваквото законско решение значително ќе се оптовари буџетот на Република Македонија, а од друга страна со предолгото отсуство на мајката од пазарот на трудот се губат и ресурите. Сметаме дека не треба да се брза, стоиме на располагање дека треба да се дебатира по однос на измената и сакаме да отвориме оваа дебата. Но нека учествуваат сите засегнати страни и експерти за да донесеме солидни закони, истакна министерката Царовска. Па така останува да виси иницијативата на 450 породилно, мајките да остануваат со своите бебиња дома 18 месеци.